Тука е амандманот 5 од Уставот на Република Македонија, од Охридскиот рамковен договор, кој во тоа време настојуваше да го третира прашањето на албанскиот јазик како службен јазик во Република Македонија. Но по 16 години ние не е официјализиран албанскиот јазик. По 16 години расправаме околу ова прашање. Во овие години сме имале разни дебати и од претставници од политички партии, од ДУИ и од други, дека албанскиот јазик е службен. Но со самата денешна расправа и со овој предлог закон, ние можеме да видиме, и ова го признава и ДУИ и владата, дека албанскиот јазик не е службен. Значи, албанскиот јазик не беше воопшто официјален и, за жал, по 16 години од овој договор, 27 години по независноста, ние сѐ уште разгледуваме едно отворено прашање. Жалам, ова прашање ќе остане отворено, затоа што и со овој предлог закон ние не нудиме решение за кое се ангажираат Албанците во Република Македонија.